Не е проблемот во Варшава или во Будимпешта, проблемот е во Париз, во Берлин, во Европската Унија, каде што владее левичарска елита. Тие, нивната неспособност да управуваат со своите држави и да менаџираат сложен организам како Европската Унија, ја претставија како опасност доколку започнат еден нормален дијалог со Западен Балкан. Макрон е тој кој го стави првото вето на Македонија, не го стави претседателот на Полска. Макрон е тој кој промовираше нов начин на пристапни преговори со Европската Унија. Се се користат аргументи кои воопшто немаат врска со процедурите за приближување на Европската Унија, ниту со вредностите на кои таа функционира и постои. Тоа значи дека ЕУ нема намера да се проширува и ќе ни става вета колку што сака. Ако е проблем име на базен за Хрватска, колку ќе биде проблем за Бугарија имињата во Македонија на партизаните и на Јосиф Броз Тито? Па тоа ќе биде лудница.